Оваа година минималната плата се зголеми за 12%. Потребно е првично за 12% да се зголеми платата во секторот образование со 2024, а подоцна целосно почитување на колективните договори, односно најниската плата во секторот образование да се изрази со минималната плата, истата да се множи со соодветен коефициент, како што се рачуна платата во многу други сектори во јавниот дел, како што се смета платата во другите делови од јавниот сектор. Ниска е моменталната плата, затоа што просветните работници се, отприлика, почетната плата на просветните работници е за 20 до 25% под републичкиот просек. Тоа се навистина ниски примања. Ако знаеме дека во државата во моментот веќе просечната плата е 41.000 денари, почетната плата на просветните работници во основно образование изнесува 33.800 денари. Тоа е голема разлика. Со сегашните плати, верувајте, е многу тешко да се живее, бидејќи доколку во текот на еден месец, според синдикалната кошничка, ви требаат 1000 евра или 70.000 доколку живеете во изнаемен стан, а ние земаме 33.000 денари, со стаж колегите и нешто повеќе, ние не сме ни до половина од тој животен минимум. Значи, двајца наставници кои што се соодветно образовани, кои што го градат нашето општество, треба да живеат на синдикален минимум, а тоа значи синдикален минимум да се живее на минимумот, не нешто над сиромаштијата, што воопшто не е ниту во ред за било кој човек.